Вчера учениците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов учествуваа на традиционалниот новогодишен базар кој секоја година се одржува на Славјанскиот универзитет во Свети Николе. Тие таму се претставија со рачно изработени новогодишни украси. Со учество на новогодишниот базар, учениците и вработените од Средното општинско училиште Љупчо Сантов започнаа соработка со Славјанскиот универзитет, а како благодарност добија стручна литература. Новогодишниот базар во Свети Николе на Славјанскиот универзитет се организира традиционално неколку години по ред. На 25, 26 и 27 декември беше оваа година. Ние учествувавме на 26 декември со изложба на наши рачни изработки од страна на учениците и наставниот кадар во училиштето. Исто така, ученици од училиштето подготвуваа и традиционално кочанско јадење, а тоа е лапа, која што беше послужена на сите посетители кои беа на новогодишниот пазар. И исто така оваа прилика се искористи за да универзитетот подари на училиштето неколку повеќе книги, односно стручна литература, која што го збогати книжниот фонд во училишната библиотека. Ваквите соработки се од голема корист за учениците и вработените од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, бидејќи се разменуваат искуства и идеи кои би можеле да придонесат во развојот на образовниот процес.